Топлотниот бран го зголеми бројот на повици во брзата помош. Скупјани колабираат од горештините, само допладне екипите на брзата помош интервенирале кај неколку граѓани кои колабирале на јавни места. Од службата велат дека секојдневно регистрираат вакви повици и апелираат граѓаните сериозно да ги сватат препораките кои секојдневно ги повторуваат. Поготово на јавни места, ова и минатата недела имаме доста повици. Имаме еве од утрово два колапси веќе на јавно место. Се уште не е температурата толку висока како што се очекува нели во тек на денов да биде. Сме се уште во портокалова фаза. Внимателно треба со високите температури да се придржуваме на препораките кои што се дадени од Министерството за здравство, кои што веќе предпоставувам дека гледачите кои ги повторуваме постојано и дека веќе ги знаат. И ние работиме со редуциран број на екипи овој период, нормално и нашите вработени се на годишен одмор и се трудиме со сите овие ресурси со кои што располагаме да нели навремено сегде стигнеме и да помогнеме каде што треба. Горештините влијаат и на концентрацијата кај возачите, патеновиве, брзата помош регистрира изголемен број на сообраќајни несреки. На терен се и екипите на Агенцијата за храна и ветеринарство, која контролираат безбедноста на храната. До сега велат немаат регистрирано неправилности, но апелираат граѓаните да внимаваат на храната што ја конзумираат за да не дојде до трујање. Граѓаните апелирам да при купувањето на своите производи, да внимаваат од каде ги купуваат, дали се чувани на соодветен начин, значи поготово ладниот мец кој треба да биде сочуван, исто така треба да внимаваат доколку купуваат готова, веќе припремена храна, тоа да биде од места за кои што се сигурни. Исто така во овој период порачливо е секоја една храна која што е видоизменета или балажата на производот не соодветствува на како треба тој производ да изгледа, дали е разлика во кој начин деформирана или перфорирана, обавезно се оно што е сомнително, подобро да го фрлиме, отколку да предизвикаме здравствени проблеми. Според прогнозите на УХМР, високи температури од портокалова фаза се очекуваат и во текот на следнава недела. Овој бран на топол воздух што не зафати веќе неколку дена ќе продолжи и во текот на следната недела. Во понеделникот, иако ќе имаме температура до 40 степен, веќе од вторник за степен 2 пред се на југот од републиката и повисоки температури, наместа температурата ќе достигнува и 42 степени. До утре на сила се и препораките за заштита од топлотниот бран на владата. Бремените жени и лицата над 60 години да бидат ослободени од работа, а градежните работници да не работат во најтоплиот дел од денот. Силен топлотен бран веќе зафати делови од Европа, Кина и САД, каде викендов се очекуваат рекордно високи температури. Во Грција властите го затворија Акропол во Атина во најтоплите часови, откако температурите надминаа 40 степени. Во Италија е вклучен црвен метеоаларм во 16 градови. Опасно високи температури се измерени во Соединетите Американски држави. Американскиот метеоролошки завод издаде предупредување за екстремни горештини за повеќе од 100 милиони граѓани, а особено екстремни услови се очекуваат во сојузните држави Аризона, Калифорнија, Невада и Тексас.